Против тетовскиот гинеколог Казимир Копривњак во основниот суд во Тетово се водат два судски процеси, еден за смрт на родилката Виолета Кировска, додека вториот е по тужба на жена од Речица за тешки дела против здравјето. Гинекологот по кратката суспензија повторно се врати на работа и редовно оперира. На критичната ноќ на 19 август према 20, значи почна царскиот рез на клиника Тетово, со тоа што царскиот рез трае 2,5 часа, доаѓа до тешко искрварување, кај што целата екипа не презема ништо. По 5 часа лекарите се одлучуваат на втор оперативен зафат за остранување на матката или хистеротомија и на оваа операција, освен Казимир Копривњак, е присутен и началникот на гинекологија Тетово, доктор Наге Профати. Лошата здравствена состојба на младата Виолета Кировска оди во нагорна линија и на упорно барање на семејството таа итно е пренесена на клиниките Карил во Скопје, каде се прави трета операција за остранување на дел од грлото на матката, поради како што објаснили лекарите, довело до обилно крварење. За 6 минути беше ставена во комбе, однесена на Карил, крвареше пред наши очи. Таа беше донесена у тешка искрварена фаза, кај што е направена уште една операција, трета операција, според хирурзите на Карил, е отстранет уште еден дел од грлото на матката, кај што го наведува причина за продолжување на крварењето. Другиот ден состојбата отиде на уште полошо, кај што настапи мозочна смрт, се чекаше на престанок на работата на срцето, тешко искрварување. Телото на младата тетовчанка е погребано на градските гробишта во Тетово, а малата Ева, родена ноќта, продолжува да се бори за живот на скопските клиники. Случајот со 30-годишната Виолета Кировска никој од надлежните од болницата во Тетово не го пријавува во полиција, иако е тоа нивна законска и службена должност. Случајот е пријавен во полиција од наша страна, при тоа што, како клинички центар Тетово, директорот Флорим Бесими не го пријави случајот во полиција, иако е тоа негова законска и службена должност да постапи спрема, но не го пријави. Полицијата направила истрага во болницата во Тетово и со сомнение дека против Виолета е направено кривично дело, случајот е предаден во основното јавно обвинителство во Тетово. На првото рочиште на судењето за случајот со 30-годишната Кировска, доктор Копривњак се изјаснува за невин по обвинение за тешки дела против здравјето на луѓето. Семејството на починатата родилка тврди дека од директорот на болницата не е повикана ниту комисија за етички прашања, ниту комисија за здравствена заштита. Под притисок на јавноста, на тетовската болница требаше 10 дена за да го суспендираат доктор Казимир Копривњак. Неговото отстранување од болницата и неговата професија трае само 2 месеци и тој повторно е вратен на работната позиција гинеколог на клиниката во Тетово. За грешки при преземање на здравствени дејствија на овој тетовски гинеколог говорат и случаите со СР од Речица и БС од Брвеница, кои ги раскажа нивните приказни, но и уште 2 случаи. Кога ги побаравме да разговараме со нив, ги потврдија случаите, но рекоа дека не сакаат да се подсетуваат на тој период од нивниот живот. Сепак, и понатаму од болницата тврдат дека тие се грижат за здравјето на своите пациенти и дека ќе реагираат соодветно по донесување на судската одлука. И покрај тоа што клиничката болница во Тетово беше таа која што требаше веднаш да реагира до полицијата откако се случи настанот со Виолета Кировска и да направи пријава до полицијата, клиниката во Тетово тоа не го стори. Исто така тоа не го стори и со случајот на младата БС, но и со случајот на СР од село Речица. Зошто тетовската клиника не ги пријави сите овие случаи, покрај тоа што постоеа основани сомневања, барем така констатираше полицијата, дека е сторено тешко дело против здравјето на луѓето од страна на докторот Казимир Копривњак. Исто така, одговорност за овој случај отидовме подалеку и побаравме и во Лекарската комора на Македонија, од каде што неколку пати ни беше одговарано дека Комисијата за етички и правни прашања се уште не заседавала. Меѓутоа, нашата екипа не мируваше и повторно отидовме подалеку и разговаравме со член на една од овие две комисии, кој што рече дека не е точно дека Комисијата не заседавала. Истата заседавала, меѓутоа, членот на една од овие две комисии, за чие име ќе остане анонимно за оваа сторија, ни кажа дека сепак не е сигурен што е решено по ова прашање. Тој ни вети дека ќе се зафати и дека ќе се распраша што се случува со докторот, односно гинекологот Казимир Копривњак. За ова одговор ќе добиеме за 10 дена, барем така тој ни кажа. Во основниот суд во Тетово се водат уште 2 одделни судски процеси против гинекологот Копривњак. Еден од нив е по тужба на СР од тетовското село Речица, која ја претрпела повеќе трауми при породувањето, а по интервенцијата на гинекологот таа повеќе не може да раѓа.
На последниот претрес беше сослушан докторот од ГАК од Скопје, кој даде исказ дека не се сеќава на овој случај и дека треба да се потсети да го најде досието од лекувањето на СР, која во 2011 година поради компликации при породување во Тетово, итно е префрлена на клиниките во Скопје. Во овој судски предмет кој датира од мај 2011 година, каде тетовскиот гинеколог Казимир Копривњак се товари за несовесно лекување кон СР од Мала Речица, во првобитните рочишта на овој случај, гинекологот е обвинет на 6 месеци условна казна. Но по неговата жалба до апелациониот суд во Гостивар, овој случај е повторно вратен во тетовскиот основен суд. Со представки за случајот на родилката Виолета Кировска запознати се и Државниот инспекторат за здравствена заштита, Министерството за здравство, кој формираше комисија по ова прашање, која утврди ни за грешки и неправилности при лекарскиот третман на Кировска, но и по една година од представките, одговор на ова прашање нема. Не одговорија ниту на нашите прашања за тоа докаде е постапката по представките на семејството. Единствено одговор добивме од Лекарска комора на Македонија, дека Комисијата за етички и правни прашања се уште нема заседавано поради неисплатени хонорари од страна на Министерството за здравство. Семејството на Кировска се надева дека новото судско рочиште за крајот на ноември ќе даде одговор на многу сомневања за медицинскиот третман на несреќната жена. За Радио Мрежа, канал 77 од Тетово, Снежана Новаковска.